Значи, прекрасни денови ни престојуваат и ние струмичани сме горди на тие денови, на наша златна Струмица, на нашите заштитници, на Свети 15 тивриополски свештомаченици. Ова сето го организира, го распиша конкурсот Општина Струмица и до сите училишта, основни, средни, ние и, мислам, преку вас медиумите, и тука имавме истакнато дека се работи и за категорија возрастни, значи пристигна околу 120 творби, навистина прекрасни творби. Комисијата во состав Тања Гошева, Наташа Василевска и Јаница Милева Трајчев Глигорова има тешка задача, навистина четири дена ги читавме сите творби, неколку пати ни се случуваше да ги препрочитуваме и заеднички став беше, значи се наградија две први, втора и трета во категоријата основни училишта, во категоријата средни училишта се награди прва, втора и трета награда и во категорија возрастни прва, втора, трета награда. Значи од 120 имаше 75 во категорија основци, значи секој пат основците пишуваат најмногу, околу 23 или 4 беа во категорија основни училишта и толку беа во категоријата средношколци. Навистина прекрасни творби. Се надевам доколку има средства да може сите овие творби, значи, општината да ни помогне да издадеме алманах, да се види дека во Струмица, и друг пат кажувам, дефинитивно, творците се тука. Расадник на пишаниот збор, во овој храм на пишаниот збор заслужува што почесто, значи, и Македонија да дознае за нашите творци, кои учествуваат редовно на овие наши конкурси. Па добро, наградите секогаш претставуваат поттик за секој автор. Нормално е дека ме радуваат мене, како и секој нормален човек. Меѓутоа, пишувањето за Струмица претставува посебен момент, момент на инспирација. Едноставно, мојот град е неверојатно инспиративен. Секој чекор, секој катче раѓа инспирација и затоа воопшто не ми е тешко. Ми претставува огромна чест и задоволство да пишувам за Струмица. И посебно оваа година, значи, можеби забележавте, меѓутоа во мојата творба имаше еден краток стих, кој што беше посветен на четирите жртви од големиот пожар кој што беснееше над Струмица, и сакав, покрај споменикот, нели, што ќе биде во нивна чест, сакав и преку збор да ја овековечам таа нивна жртва која што ја дадоа за нашиот град. И затоа ми претставува посебно задоволство и сум многу среќна што, ете така, сум добитник на оваа прва награда.